Гостивар ќе им даде шанса на домашни и на компании од страна да ги претстават своите производи и работа пред потрошувачите и јавноста. Се најавува прв бизнис саем, што ќе се одржи на пролет, на кој е предвидено учество на бизниси од различни дејности, од гостиварско, но и од регионот. Настанот ќе го организираат Општина Гостивар и маркетинг и менаџмент агенцијата Евростеп од Скопје. Соработката беше официјализирана со потпишување на меморандум за партнерство. Денеска задоволство со компанијата Евростеп потпишавме меморандум за соработка, со која се договоривме на 21 и 22 мај 2022 година да имаме бизнис саем во општина Гостивар, со која ќе овозможиме повеќе компании од нашата општина, меѓутоа и од другите општини, да се промовираат со своите производи кои можат да ги продадат надвор од нашата општина, меѓутоа и надвор од нашата држава, а исто така и да се промовираат компании кои што не се од Гостивар, а кои што би имале некаков интерес да работат или да отвараат некакви бизниси во нашата општина. Јас толку имав. За понатамошните детали ќе седнеме со претставниците на Евростеп да се договориме за местото на настанот, за агендата и за другите детали. Целта и мотивот за организација се поттикнати од желбата за унапредување и подобрување на бизнис околината и заедницата на ниво на локална самоуправа, беше речено по потпишувањето на меморандумот. Задоволство од воспоставената соработка изразија и од агенцијата партнер. Meni je mnogo drago da je grad Gostivar nama omogućio saradnju, zato što mi smatramo da celata Makedonija i nivните kompaniji imat mnogo velik kapacitet, ne vezano samo za makedonsko tržište, nego tako isto za inostrano tržište. I tako da se nadamo, sad smo prvi čekor krenuli i nadamo se da do maja i naravno posle maja će da imamo blisku saradnju sa gradot. Во склоп на најавениот бизнис саем во Гостивар планирани се и настани со културно-уметничка програма.